Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 8. Продолжува трговската војна помеѓу САД и Кина. Во текот на вчерашниот ден имаше ново изненадување од американскиот претседател Трамп. Кина доби дополнителни царини и сега незините производи се царинат со 125% во САД. Царините за 75 земји кои не презедоат мазнички акции се ставени во мирување, освен основната царина од 10% која стапува на сила веднаш. Нови рекордни царини за Кина. Наместо 104%, кинеските производи на американскиот пазар од моментов ќе се царинат со тарифа од 125%. Американскиот претседател се реши на ваков чекор откако Кина утринава ги зголеми своите царини кон САД од 34 на 84%, поради првичните дотогаш неверојатни американски 105% царина. Врз основа на недостатокот на потич што Кина го покажа кон глобалните пазари, со ова ја зголемувам тарифата што САД ја наплаќаат од Кина на 125%, што ќе стапи на сила веднаш, објави Трамп на својот профил на Truth Social. Но американскиот претседател вечерва изненади и со позитивна вест за останатите држави, што не примениле одмазнички мерки. Фактот дека повеќе од 75 држави се јавија на представници на САД за да преговараат за решение за темите што се дискутираат во однос на трговијата, трговските бариери, царините, манипулацијата со валути, нецаринските бариери и дека овие држави, на моја силна сугестија, не презедоа никакви одмазнички мерки против САД. Означив 90-дневна пауза и значително намалена реципрочна царина во овој период од 10%, која настапува на сила веднаш. Се уште нема информации што ова ќе значи за Европската Унија, која воведе 25% нови царини за таргетирани американски производи, што треба да се воведат во 3 фази до крајот на годината. Големите европски држави велат дека нивните економии се уште силни. The key message to Donald Trump is Germany is back on track. Germany will fulfill the obligations in terms of defense, and Germany is willing to strengthen their own competitiveness. And that is not just Germany, that is Europe. The European Union and Germany will be again a very strong partner within the European Union, and we will bring the European Union forward. Европските економски аналитичари велат дека одговорот на Европа не е толку економски, туку политички. Советот им е сепак Европа во оваа војна меѓу САД и Кина да не брза и да чека. Selection of the products were made in a way that US sort of iconic products, so very US-made products were targeted, but also some products which are especially produced in states which are qualified as red states, so the Republican states. So there is a real sense of trying to target and to harm those states which bring the greatest support to Trump. Ранешниот амбасадор во САД и економски експерт Јолевски за Сител анализираше пак дека Македонија нема да има големи директни штети. Најдобро решение за Македонија е склучување на спогодба за слободна трговија со Соединетите американски држави. Треба да се работи на постигнување на оваа цел. Ние живееме во глобална економија, меѓусебно поврзана. И се што се случува на едно место има влијание во другите држави. Голем дел од нашите производи што извезуваме во Европска Унија се компоненти кои што понатаму се извезуваат во Соединетите американски држави. Така да светската економија е меѓусебно поврзана и секоја промена може негативно да влие. Има разни проценки за можноста за без поголеми последици би биле и слободните економски зони. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Директорот на геријатрија Мухсин Арифи и неговиот соработник завршија во притвор за кривично дело поткоп. Барал 100.000 евра, добил 20.000 и лисици на рацете. Директорот на геријатриската болница Мухсин Арифи и неговиот соработник, кои се осомничени за земање подкуп, завршија во 30-дневен притвор. За да сместат пациент, побарале мито од 100.000 евра, а парите да се обезбедат од продажба на неговиот стан. Откако предлогот бил одбиен, жената која се грижела за него прифатила да исплати 20.000 евра. Директорот се согласила, а остатокот побарал да го добие по продажба на други недвижности. Жената парите ги дала на соработникот на Арифи, но претходно случајот го пријавила во полиција.
На 8 април 2025 година жената сведок се сретнала со второосомничениот, кој влегол во нејзиното возило и во име на директорот директно примил износ од 20.000 евра, пошто на лице место бил фатен од страна на полициските службеници. Обвинителката, која го истражува случајот, смета дека досега обезбедените докази го потврдувале кривичното дело подкуп за кое е осомничен е директорот на геријатриската болница. Доказите се обезбедени низ една кратка истрага, динамична, меѓутоа докази кои во моментов, повторувам, по нашето мислење се со посериозен доказен капацитет и од тука сомневањето го чинат по-високо во однос на сторувањето на доказниот капацитет на самите докази во моментот. Адвокатот на Арифи пак негира дека неговиот клиент зел подкуп. Тој бил на работното место и кај него полицијата не пронашла пари. Сметам дека станува збор за ситуација која што треба да се доистражи. После соопштението се ствара впечаток дека директорот е флагрантно фатен во извршувањето на кривичното дело, тоа не е точно. И одговорно го тврдам дека директорот бил на својата работна позиција на вториот спрат во установата. Арифи и неговиот соработник се под истрага за примање на подкуп, кривично дело кое се казнува со затвор од најмалку 5 години. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Двајца затвореници од затворот Штип ноќе барале дрога која им била фрлена преку зидот, а полицајците им помагале и им светлеле со ламби. Следниот ден, кога директорот ги прашал зошто им светеле на затворениците, одговориле дека го барале саатот на затвореникот кој му го украла затворската кучка Цеца. Во топката што ја барале затворениците и полицајците имало 35 грама кокаин и 50 грама марихуана. Полицијата ја нашла дури следниот ден кога се разденило. Предочено дека затвореникот ЖЖ изгубил, се играл со кучката, има кучка Цеца таму, дека се играл со кучката Цеца. Кучката, он имал скап часовник, кој што морам да потенцирам дека го нема пријавено, пар 1000 евра им навел дека бил. Дека му го има земено кучката Цеца часовникот, дека трчала низ тревникот и дека го изгубала неговиот часовник, па овие, пошто ептенете да му излезат во пресред, го бараат неговиот часовник. Македонските затвори имаме од разноразни кланови, од разноразни луѓе кои што со дрога имаат работено, со мигранти кои што имаат работено. И верувајте ми дека дел од тие затвореници се исклучително богати. И тие, можам примери да давам, од одредени честни пак затворски полицајци или директори во затворите, за колкави суми пари имаат понудено за обичен телефон. Зборуваме за неколку илјади евра. Премиерот Мицкоски на заедничка маса со синдикатите дебатираше за минималната, но и за растот на другите плати. По средбата синдикатите излегува задоволни од разговорите, но разединети по прашањето за општиот колективен договор. Ставот на владата во врска со зголемување на минималната плата е јасен и поврзан со закон, велато Делинденска. Согласно закон, владата е обврзана да го определи нивото на минималната плата најдосно до 31 март. Владата ќе го прифати секој договор помеѓу синдикатите и работодавачите во моментот кога тој ќе биде постигнат во рамки на економско-социјалниот диалог. Сите вработени, 128.000 на број во јавниот сектор, треба да добијат зголемување на нивните плати. Меѓутоа, тоа што е лошо е што другите два синдикати кои учествуваа на состанокот бараат да се укинат одредбите од општиот колективен договор во процесот на растот на платите на вработените во јавниот сектор. Имавме едно срамна одредба за покачување од само 0,7% во јавниот сектор, тоа беше 2024 година септември. Знаете дека дента кога се потпишуваше тој општи колективен договор, баш поради тие причини ние протестиравме. 30% додатоци на плата ги добиеме на неколку рати, ако можам така да кажам, во рок од 4 години, а покрај тоа пак потенцирам додаток на плата, не покачување на плата, а сите вработени во овие институции кои протестираат секој март да се добиваат усогласување на плата, дали ќе биде тоа со пораст на просечно, дали ќе биде со пораст со минималната.
Уште 4 лица од повредените во пожарот во ноќниот клуб во Кочани, кои беа испратени на лекување во странство, се вратија во Македонија. Двајца беа згрижени во Хрватска, еден во Шведска и еден во Италија. Министерството за здравство информира дека во странските центри остануваат да се лекуваат уште 60 пациенти, а во македонските болници 7. Нивната состојба останува непроменета, најтешко повредените и понатаму се критични. Сериозна, но стабилна е состојбата на 4 пациенти хоспитализирани во бугарската клиника Пирогов. Им е все още тежко, но стабилно и очакваме да се подобрява постепенно. Предстоят им оперативни интервенции все още и раздвижване